кога се будите и сакате убаво да ви тргне динот, кога го пиете утринското кафе или чај, кога возите на кај работа, кога работите, кога одите од работа на кај дома, кога се релаксирате со семејството, кога сакате да чуете парче добра музика за добар сон. 24/7. Животот е песна. Со Канал 77.